pit knife! Maestore! Ei, šo je? Ne znam. Kako bi ne znaš, ja proveri da li pari? Pa probam verglav, ama neke. A vide što je? Vidov, ama ne znam. I kako me be? Kaj ke vidite me ova, se sve se ova... Dovi vozila se, evo. A ne to, ja te zemam tebe, Bože, gradsko dete, mislim neka ke naučiš, ali... Evo go, tuk, daj mi 13-ka. 13-ка да, хайде. Дете ти е тамо, што си се дадел? Ето тука, кај дури цанглата, тоа е оваквото му е. И то. Ето така. Еј, о-хо-хо, па овде и улјето му попуштило малце. Ништо, то се прави. Е, тоа ти е. У школа ништо не учат денеска, знаеш како ти е? И гледа, Малиов мој ги учат по историја дека на 6 април го бомбардирале Белград. То, абе денеска ако не фатиш нешто, треба да пиеш, Мали, да пиеш со очи, да гледаш вака и да пиеш. Ништо, дешо, дај друг некој, побал дај тамо. 10 ќе дај да фатам овде. Ето, видиш и ова што е тука. Со сите дишани денеска, ова, новите возила, знаеш како ги прават? Све треба да, што си се декао, некој педер ќе ме фати као мушкарат ова. Ете ти, ги учат по историја, гледа, мали от тамо со жена ми дома вежбат математика. Ништо, школство ни отиде, порано како беше, нијако ќе... Ете, ништо, ќе треба, држи ова, тај ќе треба да влезам под ова, под... Од оздола, Мали, слушаш? Е, Мали, ти мислиш тоа, така е ова, сите сме се родени учени, абе има да се работи тука. Дај да видам од овде ка боле би е. Слушаш? Мали, дај ми чекарчето балце. Дај. Види ова како се запекло. Дај големиот чекат би го дај, молим те. Ето види, овие како ги прават сега. И тоа јапанско ќе ти направи возило. Е така, добро, ова. Дај ми 17-ка. Ете така, ебе ви, видиш како се работи, а не ти мислиш дека ке идете на вечер у кафичи тамо и пиете алкохол и изгледа и се гледа и со женски. Дај цвик тагла тамо, прати то. Се гледате со женски тамо и сакаш да научиш за не, нема тој, мој дечки. Боже, од град деца тука, сакате да научите нешто, ама... Сака мукотрпна работа, тоа, добро. Дај тоа стегата сега тамо, дај штраф цигерчето едно. Додај балку. Ете така, дај така штраф цигерчето. Да стегнем, ово се му се забастило и свекици. И од улјето, знаеш како ти е? От ја што е сега све вискозно, високо квалитетно улје, знаеш? Така ги прават. Ето, уште малце да стегнам, дај само уште тој ключот да го затекнем ова. Видиш, за час послали, треба да знаеш. Еби га, не, мислиш ти тоа, е така, као некој, е, овде. Ете го бе, Мики, а иди, пробај да запалиш. Иди, ајде. Ете, да така видиш. Тоа ти викам ја, Мали, тоа ти викам. Учи, Мали, иначе цел живот ќе додаш ключеви. Капетајц!